Во завршна фаза на реализација е изградбата на патишта и паркинг простори во спортско-креативниот туристички центар Пониква. Во Центарот за развој на Источниот плански регион се изготвува техничка документација за околу 20 километри патишта и поголем дел на паркиралишта во Пониква, кои се неопходни, особено во екот на зимската туристичка сезона. Во моментот она што е изработено е елаборати за геомеханички истражни работи за делот на Кочани, на општина Кочани, на општина Пробиштип, се изработи основниот проект, во моментот се извршува ревизијата за истиот, имено станува збор за проект со буџет од околу 25.000 евра. Средствата се донирани од страна на Европската Унија, управувани преку Германското друштво за техничка соработка ГИСРЕП, РЕД, и имплементирани во нашиот источниот регион. Проектот е значаен за овој регион, бидејќи она што недостасува во делот на развојот на зимскиот туризам е токму збогатување на инфраструктурата на единствениот зимски туристички центар на истокот, Пониква. Источнопланскиот регион работи уште на еден проект што се однесува на Осоговските планини. Станува збор за жичарница и ски лифтови. Се работи за техничка документација за изградба на жичари и ски лифтови. Основниот проект е во завршна фаза и останува да се изврши ревизијата на овој основен проект. Значи, комплетно целата техничка документација треба да биде комплетирана до крајот на овој месец. Вкупната вредност на изработката на техничката документација заедно со ревизијата на основниот проект е со вредност од 25.000 евра. Во наредниот период, Центарот за Источнопланскиот регион и останатите општини ќе бидат во фаза на изнаоѓање финансии за комплетна документација и изградба на овие жичарници и ски лифтови. Ваквите проекти се од мошне големо значење за регионот и државата, а со инвестирањето во ски центарот Пониква, бројот на гостите постојано расте.